Поплавените улици по секој пообилен дожд како минатата недела се поради неквалитетна и фушерски направена канализација во изминатите децении. Револтирани се жителите на Тетово. Особено тоа се случува кај касарната, каде редовно има поплавување на дворовите и подрумите на куќите по речиси секој подолготраен дожд. Тетово е бетонизирано, водата не наоѓа земја да пропадне, велат соговорниците. Уназад 15 до 20 години има истата мука е све. Од кај направија џидови овде по кај касарна, нема кај да иде водата, канализацијата, чевките не може да постигнат тоа, све се излева. И нон-стоп има поплава. Шахтеве са све запушени. Нема ни една шахта читава, све са запушени, не може, све водата на улица станува. После кој се суши, смрди, не може да дишиш овде. Улицата Гоце Делчев, иако минатата локална власт на Теута Рифи лани целосно ја реконструираше со се подземната инфраструктура, исто така се соочи со поплава, односно атмосферската канализација не ја абсорбира надојдената вода. Канализацијата не е саглам наместена. Вода и фекалија и све изгледа. Канализацијава сега есеновска е праена. Изминатите 20 на години, Тетово во 3 мандати го водеа градоначалници од ДУИ, како и нивните сегашни коалициони партнери од ДПА. Градоначалникот Билел Касами тврди дека треба да ги поправи сите грешки на неговите претходници. Граѓаните му укажале на проблеми несвојствени за еден град. Тоа се две работи кои се поврзани за жар и сплетени, значи тоа е атмосферската и фекалната канализација. За жал не знам дали има во друго место, во Тетово, во многу делови од градот атмосферската се прелева во фекалната, односно фекалната во атмосферската. Сега за решавање на тој проблем веќе работиме интензивно заедно со Министерството за екологија и мисијата на Европската унија во Скопје за реализација на еден капитален проект кој е над 30 милиони евра за решавање на проблемот со фекалната канализација. Голем дел од градските улици не ни имаат атмосферска канализација.